Турција става крај на неизвестноста околу можноста да стави вето на членството на Македонија во НАТО. Бидете спокојни, нема никаква пречка, вели во интервју за МИА заменик министерот за надворешни работи Фарух Каймакџи. Постравувањата дека Анкара може да го услови подпишувањето на протоколот за НАТО во замена за екстрадиција на членовите на ФЕТО во земјава. Според Каймакџи, одолговлекувањето на протоколот во Турција се должи на одржувањето на изборите во земјата. Ние сме ваш најголем поддржувач во насока на членството во НАТО и имаме намера во најскоро време Турција да го ратификува протоколот за полноправно членство. Сепак Каймакџи очекува Македонија позитивно да одговори на барањата за испорачување на гюленистите во Турција, зашто како што оцени тоа ќе било значајно за еднината на земјава и за меѓусебните односи. Очекувањата од Турција се сите братски и пријателски земји на Балканот, начело со Северна Македонија, да преземат одлучни чекори во борбата против сите терористички организации, особено против ФЕТО. Од Министерството за правда не откриваат до каде е процесот за екстрадиција на 15 лица, кои уште од поодамна ги бара Турција. Прашање што го актуализираше турскиот министер за одбрана при посетата на Скопје. Протоколот за НАТО досега го ратификуваа 12 од вкупно 29 земји членки на НАТО. Грција, Словенија, Албанија, Бугарија, Хрватска, Црна Гора, Романија, Литванија, Данска, Полска, Словачка и Белгија. Согласно процедурите, целиот процес се очекува да заврши до крајот на годинава, а на самитот на НАТО во Лондон во декември земјава и формално да биде примена како полноправна членка на Алијансата.